Добро дојдовте на мојот YouTube канал. Денешната лекција за квадратни равенки е врска меѓу коефициентите и корените на квадратната равенка или попознати како Виетови правила или Виетова теорема. Ако квадратната равенка е од облика x на квадрат плюс bx плюс c еднакво на 0, значи во обшт облик, тогаш Виетовите формули гласат x1 плюс x2 е еднакво на минус b врза, и x1 по x2 еднакво на c врза. Ако е квадратната равенка во нормален облик, значи а не е единица, односно x на квадрат плюс px плюс q еднакво на 0, Виетовите формули гласат x1 плюс x2 е минус p и x1 по x2 е еднакво на q. Сега ќе одиме на задачи и таму ќе решиме доста примери и ќе се разјасни. Прва задача, дадената равенка запиши во нормален облик и одреди ги p и q. Под а, 3x на квадрат минус 6x плюс 5 еднакво на 0. Ова е во обшт облик. За да добиете во нормален облик, треба да добиете пред x на квадрат единица, затоа делите со 3. И од кој ќе поделите со 3, ќе имате x на квадрат минус 2x плюс 5 третини еднакво на 0. И од тука, бидеќи x на квадрат плюс px плюс q еднакво на 0, p ви еднакво на минус 2, а q ви е еднакво на 5 третини. Слично и под b, mx на квадрат минус у заграда m плюс 2x минус 5m еднакво на 0, делите со m и добивате x на квадрат минус m плюс 2 врз m, x минус 5 еднакво на 0. Овде кај m ќе се скрати, затоа ќе остане чиста петка. Така да p ќе ви биде минус оваа дропка, а q ќе ви биде еднакво на минус 5. Нареден пример. Значи, напиши ги Виетовите формули за равенката. 2x на квадрат минус 7x плюс 5 еднакво на 0. Значи, а ви е двојче, b ви е минус 7, c ви е 5. x1 плюс x2 е минус b врз a, заменувате b врз a и добивате 7 половини. x1 по x2 е c врз a, заменувате c петка и a двојка, добивате 5 половини. Слично и под b, a ви е единица, b ви е минус 5, c го немате, значи c е 0. x1 плюс x2 е минус b врз a и добивате тоа еднакво на 5, а x1 по x2 е c врз a, тоа е 0. Значи x1 плюс x2 е 5, а x1 по x2 е 0. И под g, значи a ви е m минус 2, b ви е минус оваа заграда комплет и c ви е единица. x1 плюс x2 е минус b врз a, заменувате и добивате 2m плюс 3 и врз m минус 2. А x1 по x2 е c врз a, c ви е единица, а ви е m минус 2. Наредна задача. Користејќи ги Виетовите формули, реши равенката. Значи, сега се бара да решите равенката, меѓутоа користејќи Виетови формули, не формула за квадратна равенка. А е еднакво на 1, b е еднакво на 8, c е еднакво на 15. x1 плюс x2 е минус b врз a, а x1 плюс x2 е c врз a. x1 плюс x2 е, кој ќе замените, наместо b ставате 8, наместо a ставате единица и имате минус 8. А x1 по x2 добивате 15. Сега тука застанувате и се прашувате. Значи, кои два корени, кои што ќе се помножат, ќе дадат 15, а кои што ќе се соберат, ќе дадат минус 8. Тоа е минус 5 и минус 3. Кои ќе се соберат овие, дават минус 8, а кои ќе се помножат, дават 15. Значи, ова како има вако очигледни решенија, можете лесно да одредите преко Виетовите формули. Под b, нешто слично, само што x1 на крај е 3, а x2 е 5. Со помош на Виетовите формули утврди дали дадениот пар на броеве решение на соодветната равенка. Значи, овде ви е дадена оваа равенка, еве ја тука, и кажува дека корените се 2 и 6, треба се провери. Вие за дадената равенка гледате дека а е единица, b е минус 8, c е 12. x1 плюс x2 е минус b врз a. Заменувате што ви дале овдека корените 2 плюс 6 е еднакво на минус, минус 8 врз 1, 2 плюс 6 е еднакво на 8, 8 е еднакво на 8. И добивте точно бројно равенство. Тоа е ОК, сега одиме на второто, x1 по x2 е c врз a, 2 плюс 6 е еднакво на c е 12, a е 1, 12 врз 1, 12 е еднакво на 12. Значи, тука добивте точно бројно равенство. Кога овие двете Виетови правила, односно Виетови формули искачаат точни бројни равенства, тогаш дадените предложени корени се решени на равенката.
Значи точен број на равенства, да, тие се решение. Слично и под Б, значи, ја имате равенката, ги имате корените, го предадувате А, Б, С, ги пишувате виетовите формули и проверувате дали добивате точни бројни равенства. Треба и двете да ви се точни. Ако едното е точно, другото не, тогаш тие предложени решенија не се решенија на равенката. Со примена на виетови формули, наредна задача, значи, одреди го параметрот М и другиот корен на равенката. Значи, да имате една равенка, имате и параметар М. И дадено ви е едното решение, едниот корен. Во овој случај, А ви е 1, Б ви е минус 5, С ви е М. И сега, за да го одредите, значи, другиот корен, ќе одите прво со збирот, затоа што тука го знаете едниот корен, другиот не го знаете, треба да го одредите, а Б и А ви се познати. И од тука, значи, Х1 ви е минус 2, плюс Х2 го барате, еднакво на минус, минус 5 врз 1, тоа доаѓа 5-ка, и од тука Х2 ви е седмица. Се од кога го наравте, Х2 е седмица, во втората ви е тоа формула, Х7 плюс Х2 е С врз А, Х1 ви е минус 2-ка, Х2 ви е седмица, еднакво на С врз А, С ви е М врз 1. Така да, М е еднакво на минус 14. Значи, прво треба ова со збирот, затоа што тука имате само една непозната и ја наоѓате таа непозната x2, а потоа го предувате параметрот m. Ако одите овде, ќе се заглавите затоа што не може да се најде, оти има две непознати. По двоја е слична задачата, само што тука имате параметри. Така да, нема да образложувам, можете се ја видите, се ја решите. За која вредност на параметрот k, корените на равенката го задолуваат условот x7 минус x2 еднакво на 0. По виетови правила, x7 плюс x2 е минус b врз a, и x7 плюс x2 еднакво на минус 6. Ако се заменат b и a, се добива минус 6. Условот задачата е x7 минус x2 еднакво на 0, односно x7 еднакво на x2. Ако се замени ова x7 како x2, ќе добиете 2x2 еднакво на минус 6, односно x2 еднакво на минус 3, а и x1 исто така според условот еднакво на минус 3. И сега, идејќи во втората виетова формула, x1 под x2 еднакво на c врз a, кој ќе замените c минус k плюс 3 врз 1, и кој ќе замените x1 и x2, добивате една обична равенка линеарна со непозната k, и го определувате параметрот k, тоа е еднакво на минус 6. Не решавајќи ја равенката, одреди ја вредността на изразот. Ваков тип на задачи десто често знаат да дадат на писмена. Затоа што има цаки во оваа задача. Прво, ја пишувате равенката и според виетови правила ги определувате колку е збирот x1 плюс x2 дека е 3 четвртини, x1 по x2 дека е 1 половина. Се одиме на ова што го бараат. x1 по x2 на квадрат плюс x1 на квадрат по x2. Говорите x1 x2 надвор и добијате x2 плюс x1 во заграда. Ова x1 по x2 ви е една половина. Ева ви го тоа, тука е една половина, а збирот е x1 плюс x2, тоа е 3 четвртини. Значи една половина по 3 четвртини е 3 осмини. Ова е малце поедноставно, под B, значи сега го имате ова. Барете на ЗС, тоа е x1 по x2, тројка да ќе умножи x2, ќе биде 3x2 плюс 3x1. Таа тројка вадите надвор, и овде ќе имате збирот, x1 плюс x2 е c врз, а ова x1 плюс x2 тоа е c врз а. И сега, ќе го замените ова c врз а, и ќе го добиете на крај целото ова, значи 9 половини. Затоа што се ви е познато, ова збирот го имате, тоа е 3 четвртини, ова го имате c врз а, x1 плюс x2, така да не е проблем. И сега, ова е тука најинтересното, значи, ако имате вака на квадрат, што правите? Значи, додавате ова плюс 2х1, х2 и одземате 2x1, х2. Тоа сами си го правите. Е, сега, зашто го правите тоа? За да овде добиете бином на квадрат. Ово овде кај х1 плюс х2 у заграда на квадрат, минус 2х1, х2. Вие додавајќи, одземајќи на овде кај ништо не променувате, така да можете тоа да го направите. Сега, х1 плюс х2, тоа ви е, значи, минус b врз a, тоа е 3 четвртини на квадрат, минус 2 пати по x1 по x2 го пресметате предходно е 1 половина. И сега овој израз го средувате до крај, добивате минус 7 врз 16.
Толкова ви се допад нова лекция. Благодарам за вниманието. Стиснете лайк и субскрайб на моят канал.